Фасцинантната сценографија, прекрасните членови на хорот и маестралниот оркестар и годинава се најубавиот новогодишен пакет кој Општинското музичко училиште „Ристо Јуруков“ им го подарува на граѓаните на Кочани и регионот од сите возрасти преку новогодишниот концерт. Денешната премиера на 14-тото издание на овој своевиден музички бренд на Кочани буквално ја остави без див младата публика во салата на Центарот за култура „Бели мугри“, приредувајќи им исклучително музичко доживување. Возбудата за сцената беше присутна кај сите учесници. Како и секоја година, очекуваме овација, аплаузи од публиката, очекуваме убави коментари. Најголемата награда за нас е доколку им се допадне на публиката. И програмата, и сцената, и сѐ. Секако и секогаш имаме позитивната трема, бидејќи излегувањето на сцена само по себе носи трема, меѓутоа успешно е ако ја контролираме. Тимот од музички педагози и организатори кој го подготвија новогодишниот концерт направија вистински избор на номерите кои се вклопија во предновогодишниот амбиент и на присутните во салата им ги разгалија најубавите чувства. Оваа година се околу 180, помеѓу 180 и 190 учесници. Композициите секогаш ги менуваме секоја година, за да, нели, биде интересно за пошироката јавност и затоа не ги најавуваме, бидејќи граѓаните ќе имаат можност тоа да го слушнат во сала. Финалната вечер на новогодишниот концерт е закажана за 26 декември, кога меѓу бројната публика ќе се најдат претставници на локалната власт, гости од соседните општини и од метрополата, како и голем број личности од јавниот.